барем до сега сезонава, Брегалница беше доминантна на домашен терен, меѓутоа Хоризонт Здравје е на чекор да се врати на челната позиција на паралигашката табела, поведе со голот на дефанзивецот Милушев во 33-та минута, Брегалница Хоризонт Здравје 0:1 на десетина минути пред крај во Штип, Брегалница изедначи против Хоризонт Здравје на 1:1 на 2 минути пред паузата. Слично како и на спротивната страна кога погодија гостинските фудбалери и Брегалница по нафрлена топка и помешаница по изведен корнер, дебитантски погодок првенец оваа сезона за Јовица Трајчев.